По повеќегодишно стагнирање, Општина Штип ја враќа функцијата на урбаните заедници. Ова ќе биде еден од начините граѓаните да си ги кажат проблемите во заедницата и истите да бидат решени на најбрз и соодветен начин. Советот на урбаните заедници има мандат од 4 години, а во изминатиот период, преку транспарентни постапки, беа избрани нови раководства, односно нови членови и претседатели на советите на урбаните заедници. Преку Советот на урбаната заедница, граѓаните можат да даваат иницијативи и предлози кои се од јавен или локален интерес до надлежните органи во општината. Новата локална власт, предводена од градоначалникот Бочварски, се залага за тоа општина Штип да биде отворена општина. Тоа подразбира општинските службеници да бидат постојано во служба на граѓаните, како и секогаш да има некој што ќе ги слушне нивните проблеми, барања и сугестии. Идејата на општината е граѓаните во овие простории да имаат средби со градоначалникот Бочварски и наместо тие кај него, тој да доаѓа кај нив. Средбите со граѓаните на ниво на урбани заедници најчесто ќе се случуваат во попладневните часови, за да можат сите граѓани да имаат можност да присуствуваат на нив. За средбите, граѓаните ќе бидат информирани преку раководствата на урбаните заедници, преку дневните билтени на општината и преку социјалните мрежи. Инаку, поголемиот дел од просториите на урбаните заедници во Штип се наоѓаат во лоша состојба, а дел од нив имаат и долгови. Периодов, Општина Штип интензивно ќе работи на нивно уредување и ќе направи напори сите обврски да бидат подмирени, со цел функционирањето да се одвива непречено.